Повеќе од 50% од светската популација во овој момент живее во градовите. Во следните три децении се очекува овој процент да се искачи на 66, што ќе значи дека во урбаните центри ќе живеат повеќе од 5 милиарди луѓе. Светскиот тренд се следи и во Македонија, особено во Скопје, каде живее половина од населението во земјата. Ова ќе ја стави животната средина на сериозни маки, а луѓето на сериозен испит, дали ќе успеат да го задржат зеленилото. Паркот на езерата е една од уредените зелени површини кои жителите на населбата Аеродром го посетуваат да се релаксираат и рекреираат. Во топлите денови луѓето сакаат да го минуваат слободното време тука, на отворено, да се дружат и да вежбаат во паркот, кој е веднаш до кејот на Вардар. Паркот е уреден со клупи, канделабри и фонтани, а во него има и детско игралиште. Сепак тоа пладне затекнавме само неколку мина посетители и работниците кои ја косеа тревата. Во жешкиот период од денот, овој парк не е посетен, бидејќи нема високи дрвја кои ќе прават длабоки сенки. Иако Аеродром има најмногу зеленило од градските населби во Скопје, 1 километар квадратен, сепак најголем дел од зелените површини се жардинери и ниски дрвја и грмушки. Затоа со некои од посетителите седнавме да разговараме покрај фонтаната, која единствено разладуваше од силното сонце. Што би им препорачале вие на локалните власти, во која насока треба да делуваат тука во ова паркче за да се реши тој проблем со дрво? Па се не знам како би можело да се изведе да има повеќе сенка за преку ден, затоа што јас реално доаѓам предпладне и е топло, немаме сенка. Да, еве да сака на Лулашкеве да игра дете, во е многу сонце. Уште на самојот почеток не се засадени тие. До се би можда имале веќе овај сенки, ефекат некој. Али не е засадено, не е ни урбанизирано со некој цвекен, со некој освежавајуќе, да видиш на очи нешто зеленило. Него тоа е направено и постепено препуштен само од себе. Изминативе години зелените простори во Скопје се жртва на масовното градење на згради и проширување на улици. Исчезнуваа и се бетонираат цели паркови, а на некои места се уште стојат барикадите, каде некогаш имаше дрвја и зеленило. На булеварите што се прошируваа и продолжуваа, се сечаа старите дрвја и се раскопуваше тревата за да се засадат нови. Најголемото касапење на дрвниот фонд беше направено со проектот Скопје 2014. Состојбата со зеленилото е се уште лоша. Никој не ги одржува парковите кои се наоѓаат покрај градежните парцели, кои се забарикадирани, раскопани и оставени да венеат. Не се насадени и раззелените ниту старите жардинери, кои треба да ги разладуваат и оплеменуваат бетонските блокови од згради. Оваа мапа покажува дека ако продолжи негрижата кон зелените површини, до 2020 година градот ќе стане речиси црна дамка. Урбанистичките планери велат дека јавните зелени површини, паркови и рекреативни области го подобруваат квалитетот на животот во градот. Зелените површини им помагаат на жителите привремено да се повлечат од градскиот метеж и да го намалат стресот од секојдневните обврски. Домовите кои во близина имаат парк или зеленило достигнуваат повисока цена на пазарот. Затоа овие удобности треба да се земат предвид при урбанистичкото планирање и изработката на градските стратегии. Бенефитите се поквалитетен простор за живење, поквалитетна средина за здравјето на луѓето кои што живеат во тој градски простор, влијанието на зеленилото, врзменување и на климата, микроклимата на одредени простори во градот и на градот севкупно. Најбитната сфера е да биде во урбанистичкото планирање да се работи на одржливиот развој на планирањето на градовите. Односно, ние не сме последната генерација која што ќе го планира градот. Градот
Градскиот парк Жена Борец се уште е прибежиште за одмор за многумина скопјани, иако и тој беше дообликуван и менуван со гломазни споменици. Во Скопје живеат околу 900.000 жители на површина од 1800 квадратни километри, а градско зеленило има само 4,5 километри квадратни или минорни 0,25% од територијата на градот. Тоа значи дека за секој скопјанец има помалку од 10 метри квадратни зеленило, што е далеко од европскиот просек од 25 метри квадратни зеленило по жител, колку што е потребно за здраво и хумано живење. Тоа го предвидува и Законот за урбано зеленило, според кој уништувачите на зеленилото ќе се казнуваат од 500 до 5000 евра. Но иако законот е донесен пред 9 месеци, не почнал да се спроведува, ниту ќе важи ретроактивно. Законот предвидува во новиот ГУП, значи во новите ГУПови, затоа што не е возможно ретроактивно да важи законот, да се обезбеди 25 метри квадратни зеленило по жител и на секоја градежна парцела најмалку 20% зеленило. Тоа е она што е многу важно, со што ќе се заштити зеленилото во урбаните средини и ќе бидат обврзани инвеститорите да обезбедат соодветно најмалку 20% зеленило на градежна парцела. Се уште е во фаза на донесување правилникот за овој закон. Во Министерството за животна средина и просторно планирање веќе постои работна група, што значи дека применувањето на овие законски одредби може да биде согласно новите донесени дупови што би предстоеле понатаму. Со зелените простори во градот управуваат Обштините и градот Скопје, кои изработи зелен катастар. Во овој регистар попишани се повеќе од 80.000 дрвја и грмушки само на одредени делови од градот и треба да служи да се спречи понатамошна пренамена на зеленилото во градежни парцели. Добар ден, како сте? Добар се. Од состаноци предпоставувам дека и урбаното зеленило беше дел од темите. Секогаш е дел од темите, затоа што еден град како што е Скопје и заради загаденоста од една страна, ама и заради подобрувањето или разубавувањето на околината во која што живееме, не може да нема ден каде што тема е урбаното зеленило. Во изборната кампања, градоначалникот Шилегов вети дека ќе применува напредни решенија за резеленување на градот, како зелени фасади и покриви на градскиот трговски центар и јавни институции, дека инвеститорите ќе го надоместуваат изгубеното зеленило, но и дека ќе направи зелени коридори на реките Серава и Лепенец и нов парк во Карпош. Не може разговорот да го продолжиме тука на клуб. Периодов граѓаните се негодуваат дека повторно има сеча во Скопје. Сеча на дрва кои што не треба да се сеча. Сеча на дрва, споменав, не може да нема. Значи, дрвото има животен век и дрвото е функционално и е добро, се дека не почне представува една опасност. Тоа не го утврдувам и ти ја. Затоа и очекувам дека не би требало да го утврдува и било кој друг, освен надлежните. Моја работа, моја должност е, како што кажав, да подигаме нови зелени површини таму каде што ги нема. Меѓутоа, ја сериозно влеговме во делот на урбанизмот да ги попречиме обштините, да кажам, да планирањето биде нехумано. До сега имавме една пракса дека ни се планираше на принцип на црта ми оде маркица. Сега тоа го избегнуваме, градот сериозно застанува како кочничар на таквиот вид на планирање, што не значи дека не треба да има градби во градот. Меѓутоа, тие градби треба да се соодветни на определени стандарди, за да можеме да кажеме дека имаме квалитетно, хумано и европско живење. Градскиот парк во Скопје е најголемиот парк во градот и се простира на површина од речиси половина милион квадратни метри. Изобилува со посебно ретки и квалитетни насади, некои стари и повеќе од 100 години, претежно од видовите кои му припаѓаат на јужноевропското медитеранско подрачје. Во градскиот парк може да се сретнат преку 90 видови птици, од кои дел гнездат во него,
а дел го користат како попатна станица при нивната миграција. Едно дрво може да представува живеалиште на голем број птици, лилјаци и инсекти. Колку е крошната поголема, толку е поголем неговиот биодиверзитет. Дел од жителите на крошните се биоконтролори на паразитите, кои меѓу другото се штетни за човекот. Потребата да се доживее природата и да се избегне стресниот ритам на градот пак ги тера луѓето да се дружат и рекреираат во паркот. Луна паркот во градскиот парк веќе неколку месеци наназад е претворен во активно градилиште. Концептот за проширен забавен парк значително ќе изврши притисок врз централното градско зеленило. Загадувањето со бучава пак ќе влијае врз биодиверзитетот во овој дел на градот. Членовите на боречкиот клуб Занет Доот Битола ги користат последните топли денови за вежбање под отворено небо. Учењето на боречките вештини во природа им помага да ја постигнат потребната психофизичка рамнотежа. Градското зеленило им влијае на овие млади луѓе и на физичкиот развој и на менталното здравје. Јас конкретно сум веќе 35 години во паркот овде и еден од ретките кои што го користиме јас во Клескиот клуб, нешто ракометно купелиште и така. Меѓутоа сега има доста луѓе кои што рекреативно го користат паркот и е за поздравување. Моментално ги задоволува потребите на овој дел од градот. Меѓутоа имаме добар дел на горниот дел од градот кој што се кој мислам го викаме Нова Битола, тој дел нема парк. И мислам дека тука ќе биде вистински бум за тој дел, таму од скоро пола Битола е и му фали на тој дел од градот, затоа што за жал централниот парк не е наменет за рекреација. Од пред 10 месеци градската власт почнала да го спроведува проектот за зелена Битола за засадување на нови 3000 садници. Меѓутоа најголемиот дел од нив се или исушени или искорнати. Некои од ревниците не беа ниту исчистени од отпадот. На местото кај поранишната касарна, познато како Златен Рит, се гради нова стамбена населба. Таму се оштетува и деградира зеленото пространство, кое екологистите го предлагале за рекреативна област. Во строгиот центар на градот пак треба да се пренаменува во паркиралиште. Еко активистот Иван Чолаковски токму со подршката од битолчани за заштита на животната средина успеа да биде изгласан како независен советник во градскиот совет. Вели дека грижата и садењето на градското зеленило ќе помогне и за решавањето на најголемиот еколошки проблем со кој градот се соочува повеќе години, загадениот воздух. Ова зад мене е Нова Битола, делот од градот за кој што граѓаните велат дека нема доволно урбани паркови. Господин Чолаковски, Битола и вие споменавте важи за еден од најзагадените градови во Македонија, па и пошироко. Колку зеленилото може да помогне во искоренување на овој хроничен проблем кој што е врзан за овој град? Најголем дел од загадувањето во Битола е од рек Битола и од загревањето на домовите во зима. Зеленило во градот има се помалку. Морам да спомнам касарната, каде што имавме еден одличен зелен парк, кој што војската претходно го одржаваше. Меѓутоа сега со изградбата на така наречената населба Златен Рит, сите дрва буквално се исечени и собствениците кои што таму градат во моментот, кои ќе изгради, никој не ги задолжува да го возобнова тој зелен парк или да изградат зелен појас околу зградите, што автоматски влијае за зголемување на аерозагадувањето. Во недостаток на зелени површини во градот, топлото време битолчани го користеа за прошетка и релаксирање во централниот парк кај саат кулата. Тука се сретнавме и со градоначалничката на Битола, Наташа Петровска. Добар ден, градоначалничке. Добар ден, добре дојдовте во Битола. Добро ве најдовме.
Што туку се враќате од настан поврзан со животната средина, со градското зеленило, со чистотата, што е дел од нашата тема која што обработуваме. Веднаш би ве прашал, колку сте задоволни со состојбата со зеленилото во Битола? Во Битола имаме два поголеми паркови, да кажам. Имаме зазеленети површини околу. Меѓутоа, искрено, она како зелена треба да ни биде Битола, треба уште повеќе да се работи во следниот период. Петровска најавува дека за едно исечено дрво во Битола ќе се засадат две нови и дека на Златен Рит треба прво да се изгради инфраструктура, а потоа да се уреди зеленилото. Со колкав буџет располага општината, дали е доволен за одржување на постоечкото градско зеленило и евентуално проширување негово? Општина Битола придонесува, значи, со можноста да се даде еден финансиски удел во одржувањето и зазеленувањето всушност на Битола со 13 милиони денари. Може би е време и да размислуваме дали постои можност за тоа повеќе да вложуваме во оваа насока, меѓутоа до сега 13 милиони денари се обезбедени како средства директно наменети за зачувување на зелени површини. Она што би сакала во оваа прилика да го споменам е дека треба да размислуваме и во онаа насока што значи како куќните совети и зелените површини пред самите згради на некој начин се вклучат во делот на искоординираност и синхронизираност со работата на јавното предпријатие Комуналец, затоа што Битола е сепак широк град, голем град и мора во една таква синхронизирана активност да се направи многу повеќе во градот. Градското зеленило го прочистува воздухот и апсорбира прашината и штетните гасови за 30 до 40%. Во деловите со интензивно зеленило, загаденоста на воздухот е за 2 до 3 пати помала од другите делови на градот. Градските паркови штитат од бучава, силно сонце и ветрови, но ја регулираат температурата во населбите. Еден градски парк со димензија од 10 хектари ја намалува температурата во околината за 1 степен Целзиусов. Зелените простори влијат на здравието на населението и може да обезбедат економски придобивки за општините. Затоа уредувањето на урбаното зеленило не смее да биде само естетика, туку треба да има еколошко-урбанистичка вредност. Во време на се поголема урбанизација и еколошки проблеми, парковите стануваат урбани светилишта, кои овозможуваат комфорен живот за граѓаните.